Ljutarnji naš sport, dobro večer. Повторно сме заедно е по 7 дена, како што и ветех минати од четвртак, дека ќе имаме интересна емисија. Така ќе биде и овој пат исто така ќе разговараме за фудбалот. Особено што пред недела две заврши првенството, па ќе направиме една ретроспектива што се случуваше и со кој квалитет продолжи. Истото оваа сезона, за разлика од минатата, дали има или нема некаков напредок или, за жал, оди на полошо, ќе разговараме со мојот и ваш добар пријател, репрезентативец, пронешен интернационалец со сега, тренер на фудбалскиот клуб Скопје, Љупчо Марковски Калц. Скопје кој што минатата година требаше да игра бараш, меѓутоа според не минатата, него за минатата сезона на изборувам, требаше да игра бараш за влез во прва лига, меѓутоа според некои одлуки на некој од раководството на фудбалската федерација тоа беше избегнато, во втора лига немаше бараш, имаше бараш во трета лига и се направи еден ред претумбаци, меѓутоа, ајде да не должам јасно, ќе разговарам со Љупчо, па ќе ви кажам како се случуваше со тоа. Љупчо, добро вечер. Добро вечер, поздрав до вас, поздрав до сите гледачи на вашата емисија. И задоволство ми е што сум повторно овдека што може да поразговараме на спортски теми. Секогаш си доброден во оваа емисија и особено ми е драго што си како соговорник многу благодарен, бидејќи секогаш имаш што да кажеш. Веќе најавив на некој начин на ретроспектива да направиме на првенството оваа сезона, ако сакаш и за минатата, значи воопшто не е битно. Некои работи ќе повториме, некои може би за прв пат ќе ги дознае нашата публика. Скопје овој пат прво место на оваа полусезона. Решите ли конечно влагате во прва лига без помош на некои баражи, на одлуки на... Па да, многу интересно прашање. Ние минатата сезона бевме на добар пат да бидеме или први, знаеме дека Пелистер влезе во првата лига, или преку бараж да пробаме да се избориме. И тогаш, навистина, игравме добро. Но се случи пандемијата, прекин на првенството и некои одлуки што беа дискутабилни многу. Така да и клубот беше на едно големо размислување дали вреди воопшто да се продолжи или да се оди во некоја друга насока. Сепак, Автокоманда и Скопје е клуб со традиција. Значи, еден, можам да кажам, слободно клуб кој еве го трае 60 и повеќе години. Има позади себе публика, народ што сака, што го сака Скопје, оно искрено. И, навистина, и во ова ново првенство покажавме дека сме биле во право кога имавме толку големи желби. И името е бренд. Да, да. Единствени сме со тоа име Скопје. И покажавме во ова првенство дека навистина не се, да кажам, под наводници лутевме и протестиравме што ни беше ускратена можноста да се надпреваруваме со најсилните. Ако си има предвид дека во минатото првенство некои екипи од првата лига беа наградени со тоа што прекиното стана, се прошири лигата, да. Едноставно само за нас беше ставено вето, како што сме сега со во Европската унија што не ме пуштат. Така да ние со нашите игри ги разубедивме сите. Значи, освоивме рекордни 37 бода. 7 бода пред второпласираните екипи во втората лига. Направивме пак една добра екипа. И за мене што ми е посебно драго, значи со години и години назад слушаме дека во Автокоманда не се играе силен притисок, нефутболски работи. Се ги играме без публика. И речи си пола, на пола се освоени бодови во гости и тоа е уште еден доказ за сите тие небулози, да кажам, некои работи што ни најмалку не се блиски до реалната ситуација, дека Скопје игра на вистина добар фудбал. Ќе разговараме за Скопје, имаме доста време пред нас за оваа сезона и за плановите за виднина. Мене ме интересира една... Можеш ли, а мораш, пошто си долги години во фудбалот, како ти изгледа тебе, првенството беше прекинато. Вардар прогласен за шампион, во Лига на шампиони во квалификација играше Шкендија, а на трета лига и дозволија бараш. Значи,
дали е тоа незнаење, дали е тоа штелување, дали е тоа нешто можеш ли, значи не сакам некој да се нареди во фудбалска федерација, меѓу тоа таму потекнуваат овие работи сега. Па само една исправка во за шампион играше Силекс квалификација. Да, Силекс. Силекс. Па и тогаш јас исто моето размислување и на луѓето во клубот беше кој ги носи, значи лично чија е таа идеја. И сигурно, но сепак кај нас не само во спортот, него ни една идеја не се образложува. Значи се кажува и тоа е тоа сега. Сакаш играш, сакаш не играш, ние решивме. А историја, се извинам, ќе те прекинам и уште на дополно на ова прашање што ти ги постави. На една недела или две недели како беше до крајот на престојот ќе се прошири лигата. Значи нема ни статут тука не игра. Ни правилник, се знае како оваа година за следната година се игра, значи според статутот е многу јасно како се лига, како се проширува лига, значи тоа именување на систем на натпревари, не е тоа тек така. Да. Повели, извини. Да, и ставот на Скопје беше веќе кога се влегува во една одстапка. Значи фудбалската федерација направи одстапка. Најпрво го прекина првенството, втора одстапка без доигрување на првенството прогласи првак. Ги одреди тие што играат и најголемата одстапка е каже ќе се прошири лигата, ама само овие нема да испаднат. Е сега од сето претходно што сте го поставиле како фудбалска федерација како правила на игра, значи дека вторите екипи играат бараш. Така е. Вие тоа право го кинавте без никакво образложение. Така значи, се говори. Скопје не бараше да влезе директно, не бараше да така. Нешто што не заслужува. Да се избори ако може. Да, значи претходно сте му кажале вие, значи ако сте втори било кој можеш да беше друга екипа втора во така тој дел од првенството. Но вие само у тој дел не сте го испочитувале тоа што сте го ставиле како правилник на надпреварување. И која е причината? Па до ден денес јас не знам која. Потоа разни експерти наши бивши фудбалери излегуваат дека ако се проширало за уште две ќе било проблем у квалитет и видовме дека не стои тоа. Па не, не стои. Мислам, видовме ние каква е лигата, како е првата лига, каков е квалитетот тамо, дека плюс две екипи. И што е најинтересно, ние не баравме да влеземе како втори, како второпласирани, ние баравме да ни се дозволи да играме некаков бараж, за да се избориме за тоа место. Но, не и до ден денеска нема никакво образложение, нити на одлуката што е донесена, ни зошто. Па Гренланд има исто толку екипи како што имаме ние. Па да. Ама веќе кога се прави, еве Србија е најблиску до нас, она направи одстапка. Значи го прекина и го доигра првенството без тој плейоф што требаше, но тие што испаѓаат не испадна, но дозволи да влезат за се што е кажано од втора лига. Значи тие што треба да играат бараш, тие што се први, втори, тие што имаат, сите влегува. Мислам, многу интересна работава држави кои што се помали од Македонија, значи Исланд, Гибралтар, Малта, сите тие имаат по две-три лиги, прва, втора и дали има трета, сега не знам. Знам, прва и втора сум сигурен, нека имаат, имаат повеќе клубови него што имаме ние прва, втора лига заедно. И кај нив не паѓа квалитетот, паѓа кај нас. Ќе се разбоднул. Како е тоа може? Не, многу интересна тезата дека екипите што треба да влезат, па дали се во можност, дали не се. Мислам, оние што се во фудбалот знаат дека за да бидеш прволигаш мора да исполниш услови. Значи ако ти можеш да ги исполниш да. Во однос на професионалци, плата што иде се редовно преку преку УЈП и сете тие, значи ти си ги стекнал условите така за да играш. Тука нема дали може или дали е знаеш овие имаат или нема, значи ти ги исполнуваш критериумите и тоа е тоа. Не сега јас би прашал јавно да ми одговори некој дали во првата лига сите овие што играат во првата лига ги исполнуваат и инфраструктурните и оние други сите услови за надпреварување во прва лига. Значи ако фатиме, оние минимум услови нели имаш терен, no, имаш ова, no. Имаш она, половина немаат. No. И половина има пријавено градски стадион, односно Филип II, како се кажеше Преески, како мој стадион. Чеки застрани, не може сите да играте no. таму. No. Некои играат на терените на фудбалска федерација. Па не се ваши тие терени. И многу нејасноти, дефинитивно се враќаме повторно на она, значи јас, твое размислување. Рече дека не знаеш кој ги носи тие, меѓутоа, дали се работи за незнаење на тие што носат одлуки или за нешто намерно?
малку провокативно, извини, се надевам нема те земат за зло. Па не е зло. Моје размислување е дека тамо во управниот одбор има и луѓе што се бавели професионално со фудбал. Значи, мислам дека има и поранешни и репрезентативци, и фудбалери, дека тие одлуки не се носени од незнај. И на крај, ако спроведеш еден закон, правилник што си го кажал, предходно, нема сам, тука знање и незнање. Значи, те каже, вторите екипи играат бараш за влез. Некој е што напишано тие? Напишано е и што е најинтересно, значи, пред почеток на првенството, сите ние клубовите знаеме какво ни е надпреварувањето. Значи, е втора лига, играме два круга помеѓу себе, сега завршува и следниот трет круг се прави по тој систем. Тие што се првите пети имаат една надпревар повеќе, се прави тој три круга и тоа е тоа. Првиот влегува, вториот игра бараш, се одеднаш кога вториот нема. И што е најдобар показател дека минатата година оние екипи што навистина заслужија и ние и Брегалница сме, што е уште поинтересно, двете сме први со по 7 бода разлика од вторите. Така е. И едноставно таа одлука остана така, помина како што поминува се и тоа е тоа. Кажем, има една работа која што не само кај нас, воопшто, по светов. Оно што ќе влезе од втора лига во прва. Значи, основна цел на клубот е да обстане во повисоката лига. Зошто е тоа така? Па, се... Толкава ли е разликата меѓу прва? Па, не. Ако ме прашате конкретно за нашата лига, едноставно... Да, едноставно кај нас тие што влегуваат се... Да не кажем под наводници подценети, него се предодредени на првата година, да се борат дека ете така се. Со некои исклучоци. Но на страна е, мислам дека и вложувањето додека еве да кажеме во англиската премиер лига, значи они добиваат огромни пари на тоа што ќе влезе за да се појача, за да не биде што е многу окей, мислам размислување на за фудбалот. А имам слушното, значи не знам точно, нека нема да гледачите за збор, дека и оние што испадјат од прва лига добиваат пари. Па да, затоа што они статусот што го губат исто е, значи повеќе фудбалери може да заминат затоа што они идат во една лига помал за да се организираат и так. За да го задржат за да кај нас се шансите, шансите да се вратат. Или кај нас многу пати се случува да клуб што ќе испадне и се распадне. Е победа прилеп, па да, победа прилеп испадна, јас немува. Турново испадна, не знам и дали после дали играат. Металург, комшиите наши, веќе не постојат испајот. И тоа е, додека во другите лиги, другите земји, сосема е поинако размислувањето и работењето. Љупче, никој не ја дава пари, како обстанувате ви? Па сега е организацијски, мислам дека Скопје така на едно ниво по-добро, преку агенцијата Млади спорт, овие ваучери што се добиваат. Тука имаме поддршка во овој дел од Обштината. Од граначалникот на Газибаба и домакинско работење. Значи, ние ако сега се вратиме на назад, значи, пред да почне вторлигашкото надпреварување, нас никој од... Сега нема веќе вестници кај нас, него портали спортски, никој Скопје не го спомнуваше ни... Најблиску дека ќе може да се бори за прво место, значи имаше екипи што носеа звучни имиња прволигашки, што так многу повеќе се рекламира и имаат многу поголема поддршка од нивните, да кажеме, и општини, и пошто се градови, да кажеме, и Гостивар е град, со е фудбалски клуб, и е многу полесно. Но, ете, едно домакинско работење на управата на клубот, значи председателот на клубот, и секогаш Скопје го ценал тој денар што го има и од еден правил три. Никоја спрон, премногу меѓу тоа е доволно за тоа што е тоа, значи тука сите влегуваме во таа рамка и значи, може. Да, може и она што го краси Скопје, значи секој што ќе дојде добива шанса да се докаже и да напредува, ретко кој од фудбалерите што дошол во Скопје назадувал и потоа ако е можно да оди да побара некаде и сега кога ги погледнам, значи голем дел од прволигашите се точно фудбалери на ФК Скопје. Еве Ѓорче Петров, Македонија е второ место, мислам заврши во прва лига. Има 5-6 играчи во првата екипа што се до пред една година фудбалери на Скопје. Продават играчи?
Па не, и кај нас и тука не е регулирано, затоа што кога си второлигаш не можеш да имаш професионален договор, аматерски си заминуваат со некоја, да кажем, ситна компензација. А не дека ни е првата лига нешто професионално? Па сега такви се правилата на игра и сега тука се спроведуваат. И навистина ми е драго кога ќе погледам дека многу фудбалери, бидејќи кај нас важи во државата, као па иди тамо во Скопје, знаеш, они немаат играчи, ќе играш некако. И сега цела прва лига на во сите речиси клубови има фудбалери што го носеле дресот на ФК Скопје. Можеби тајната на успехот е сега јас ќе се обидам еве да ја најдам, пошто ете. Се познаваме долго време, да. Па некако и Скопје го покрај тебе почнува да следа малку повеќе. Може би лежи во симбиозата помеѓу играчите, публиката, народот во Железара и како се и автокоманда и тука разбирање на општината и сето тоа ќе се соберат коцките кои ќе се поклопат, добро успех. Може би е тоа тоа, а и работа нормално. Па интересно е, мислам јас, што ете како една болна точка е што немаме многу фудбалери од автокоманда што потекнуваат. Идејата е на клубот да што повеќе млади играчи што се од автокоманда да има повеќе во ФК Скопје, но до сега не се појавил некој што ќе може сериозно да конкурира. Во Скопје се поставени правилата на игра уште од самото доаѓање. Значи најпред се чесно, значи некои фудбалери што не ни помислиле дека во Скопје ќе се изборат да играат, играат и кога фудбалерот ќе види дека пристапот е чесен, дека работата е сега според сите оние што доаѓаат и што заминуваат во други клубови, дека е максимално професионална. Без разлика што е второлигашки клуб, што ете условите оваа година се подобри, ние работиме на едно ниво што е приближно до нашата прва лига и резултатите се тука. Значи, кога се спои тој чесен пристап и она што е интересно, фудбалери што играле во други клубови, сосема поинаку се однесуваат и играат во за Скопје. Пред многу спомена една работа, портали, вестници нема и така натаму. Му фали ли на Скопје? На Македонија спортски вестник, печатен медиум? Па му фали и печатен медиум и што повеќе емисии врзани со спорт. Ете, фудбалот е, да кажеме, најважната споредна работа на светот. И сега вие доаѓате во една ситуација каде што немате спортска емисија во државата, што е за актуелни теми, спорни моменти, суди, неправди, правди, играчи што играат добро, да се промовираат. Кај нас е од недела до недела. Ако има некој со да снимил па некаде или видео стримот на федерација, единствено, тоа е премалку. Значи, ако ставиме сега на кантар дека Македонија е учесник на Европско првенство, треба да се направи едно истражување каде од овие земји што се учесници има помалку се одвојува време на медиумите за фудбал. Јас гарантирам дека сме убедливо на последно место. Ние се веќе не смееме да гледаме дека ние те сме таква ни е лигата или не знам што. Не, ние сме учесник на Европско првенство. Да, до пред десетина години, 15, можеби десетина години имаше два спортски вестника, па имаше конкуренција, имаше и појако новинарство дефинитивно. Сега кога угаснаа двата, ми се чини дека опадна и интересот и друге кога ќе прочиташ па се вратиш па сигурно се согласувам, сигурно па еве сега вие ако тете не можете да не е исто портали сигурно и... сигурно затоа што вие за една основна информација каде се игра некој натпревар вие не може да видите. Трета лига сакате да гледате. Да. На кој портал ќе најдете? Еве јас многу ме интересира, има некои млади фудбалери што играат во третолигашки, некои бивши помлади фудбалери кога бев тренер на младинците на Вардар, кадетите што играат во други клубови, што сакам да видам како напредува. Еве Локомотива, не знам каде би можел да одам да гледам. Или ден. Или кога игра, кој ден игра, кое место се. Па да чуеш, конкретно и би прашал каде би можел да се информирам. Сајтот на федерација го отворам, не може да најдам за трета лига. И тоа е тоа што го заживува фудбал, што го прави да е поинтересен, да кога вие не се интересирате. А сега ни е потребна кампања повеќе од било кога, неверојатно сме. Па мора, јас пак ќе кажам и со моите пријатели кои разговараме, не сме Македонија да дозволи фудбалот во Македонија да се случи онака како што се случи со кошарката. Четврти во Европа. И сега не знам, еве сега лично
сум голем љубител на кошарка. Јас не знам колку клуба играат во и како каде играат кошарка. Затоа почне НБА, да знаеш. Да, не, мислам е, а навистина сте стигнале до едно, да кажам, феноменално место, феноменален успех, четврти во Европа. И толку, и застануваат. Еве сега сме ние на Европско првенство и не сме, ова треба да се искористи за што повеќе, значи сите што се во фудбалот, а мора да признаеме дека не само фудбалерите, него многу луѓе околу едноставно и живеат, да кажеме спортски новинари, тие што го држат теренот и сакаде, да не направиме уште. На крајот на вишта сака да се прочита, не, сака, нема човек да, што не сака да, да се прочита. Да, да. Тоа е тоа и или да се види на слики или било како. Или да види како играл некоја емисија да го да го дадат спорни моменти. Па веќе не ти и по све си правил и сеќа си. Ма тоа да, да, ете и ден денеска ти е ги чуваш претпоставувам, да, сигурно, сигурно. Тоа е историја, сигурно. Тоа останува нема. Портал како портал ти е. Да, ти, да, ти... нема ти денеска еве ќе прочиташ денеска вест за сад време таа нема, веќе идат нови вести излегува. Добро, претпоставувам дека не се правил математики не те интересирало, меѓутоа тоа е неисплатливо спортски вестник за некој што да се отвори спортски вестник во Македонија. Не е тоа, не е прашање за тебе меѓутоа. Да, да, па не, не мислам дека нарочито ако е концептот окей, па вие имате толку младински лиги, толку приватни школи што се натпреваруваат. Па секое едно дете од да кажеме од 6 години што игра на да кажем на првенство им се одвива во на терените на федерација. Да. Сака да се прочита дека дал гол, па наслов, па јас ги чувам од 8-мо одделение првиот настап со репрезентација на Скопје во Братфорд. То 8-мо одделение па уште стои таму дека сме играле, па состав, па Пе, Марковски е јасно. Да. Па уште некој наслов играше добро, даде да, гол или нешто и тоа. И сега замислете колку тој весник би се продавал само тие. Секоја недела играат прва и втора лига, има суперлига, овие што се млади категории и втора лига. Значи, да, еден новинар ќе оди, ќе гледа таму, ќе објави, ќе напише состав и секој така, сака да се прочита. Јас се сеќавам сега да не биде да се вратиме многу назад, но вие вечер се продаваше со турнирот мал фудбал. Да. Кога имаше по 600-700 екипи, па секој сакаше да се прочита и тоа од мало што игра, што направиле екипа, вика, еве игравме, па. Така. Тоа е. Тоа е убавината. Тоа е убавината. И друга седне со кафенце праши. Не, то не може да. Телефонот ти што не може. Не може тоа да го долови тој. Да се вратиме на фудбалот, ја беше така малку ме интересира што твоје мислење за оваа тема. Штета имате младинска екипа. Да. Кај тренираат на па они имаме договор со младинската школа во Јурумлери. Добро. Значи, они се тамо играат и овие што се кај нас, што се до 18 години, так. Што можат да играат за нив, се тамо и они тренираат тамо. Затоа што има некој спор со помошниот терен, не е скрос сега наш. Тука има некој приватни лица што еден дел, мислам тамо до 16 метри е нивни и тука е спорот. Но, пак ќе кажам, мислам, јас секогаш отворено разговарам. Ако некои клубови и да кажеме, добивале помош по 3-4 пати за изградба на стадион, инфраструктура, помошни терени. И Скопје со своите без малку повеќе од 60 години постоење заслужува една таква помош. Значи еден помошен терен да му се изгради и да му се напри, затоа што навистина заслужува. Не би било проблем од имотноправни односи? Па мислам дека тој дел што е слободен, значи може на тој дел да се направи едно помошно игралиште, помош. Тоа е према парк шумот? И од таму има дел и овој што е према патот. Ај према патот. Према патот, каде што си беше постоечкото? Така. Да. Овој игралиште до вашето е на Металург. Или обратно, како? Не, тука е сега. Или поделени односи се, па, не знаете. Па јас не сум многу запознат, но мислам дека оние се поделени дека претходно терен што го поседува Скопје, тоа е на оној надвозник од кога се спушташ, дека таму имал свој терен Скопје и дека железарница фабриката го зима за правење на хали. Добро. Во интерес на фабриката, а се обврзува до животно на Скопје да му обезбеди терен за натрување и кабини. И тоа е овој сега. Тоа е сега, да. Значи пола и затоа така беше додека беше Металург. Е сега како се понатаму тие сега, односи таму? Не... Сега е прашање дали ако е тоа така, тоа значи дека железарница
Како фабрика или како населба? Не, не, како фабрика. Како фабрика? Да, да, да. Утре, ако сака некој да инвестира и да направи тука нешто, треба да ја праша фабриката да реќе дозволи? Па не знам како се среди. Они до сега беше пола-пола функционираше, но сега не знам како се тие... Зашто Металург веќе не постои? Не постои, да, не постои како клуб. Па вака... Ако... Вие го користите тоа игралиште како помошно? Па помошното да, некогаш кога е многу лошо времето... А што ќе користите тоа? Да, тама е многу е... Мислам, за некој дел од тренинзи може да се искористи. Но за работа со топка е потешко, зашто не е многу рано. Но искрено гледано и да не сум во Скопје, да не сум во автокоманда, навистина има инфраструктура почетна за еден навистина многу симпатичен терен, што би можело да се користи кога би се изградиле кабините, би се средиле трибината си окей, значи да се догради, има место позади гол. Значи може да се направи стадионче за 2-3 000 каде што би можела младата репрезентација да игра и да навистина да кажи гостил од Нове Кефофама. Да, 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 да. Не ти треба проблем. Ништо, ништо, па да, за нашите услови супер, супер, да. И пете стадионот во Струмица е многу слично направен. Значи посредската трибина остана, другата позади гол се монтажни, дојде да е рефлектори се поставија и е супер. Добро, што остана Лјупчо со овие пет терена, може си поупатен од мене, јас додека следа малку сега се оддалечив, со овие во Битола Прилеп терените што требаше ФФМ заедно со обштините да ги гради, профункционира? Па мислам дека во Битола се гради стадионот, додека за другите... Па Прилеп требаше да биде веќе направен. Па со Прилеп е многу интересно, биде да, да. Со Прилеп е многу интересно, што навистина одеднашка е реклама, готовост, враќаме стадиони, терени, победа се враќа и одеднашка нема ке запре, нема ништо, кај вината сигурно нека има голема вина, зашто победа како победа, ако не четврти пат, ако не се лажам, добива помош и се гради и трибини, и стадиони, и терени, ама никако да профункционира. Мислам дека се уште победа не игра на својот терен, во Прилеп. Па мислам дека не игра, иначе гледав на емисија на Србија, на утренска програма, Свилајнац, некој село тамо каде, ти прави стадион сега за 5-6 000 гледачи. Од Нојеве, да, значи да, има... Да. Фантастично, они секоја година градат по 10-15 стадиони. Па тоа е таа програма што јас пак ја повторам, овој пласман европско првенство не смееме да гледаме само како пласман на репрезентацијата, сите ќе навиваме, сите ќе сакаме огромен успех. Спортистите покажаа во нашата во Македонија дека се единствени што навистина прават победи и успеси и ракометари и одбојкари, кошаркари и фудбалерите, но не треба да запре, значи тоа треба да се манифестира преку подобрување на инфраструктурата. Е, значи, завршење од она што може да го прочитам, завршење тренинг центарот на Пандев, академијата. Пандев. И знам дека се градија трибините во Битола, знам дека пред завршување беше бусене сака да стават Фудбалска федерација во Прилеп. Овие им беа, рефлекторите им беа, како се вика, дивоградби. Шкендија не знам што направи со теренот, со стадионот и не знам, Штип исто се гради, они проблем со подлогата имаат, некако не им успеат да, 2-3 пати реагират, да, пак правива, пак сега. Но мислам дека до организацијски брегалница е окей, дека ќе она што е замислено, дека ќе го направи, да? Значи, зборот ми беше веќе со 4-5 добри стадиони, веќе можеш да кажеш дека имаме, ако се Биле, Битола, Тетово, Струмица, Штип и Скопје, тоа се 6-7 центри кои што можат да одговорат на потреби на... Ајде на млада репрезентација, не мора да имаме ние од на највисока класа стадиони. Меѓутоа, сето тоа ми е недоречено. Почнато и недовршено. Повторно проблеми имаме негде. Да. Па јас мислам дека од сите прав показател дека може да се направи тоа експресно и брзо е реновирањето и обновата на стадионот на Шкупи. Некогаш да. Слога и го макна. Значи, таму најмногу напредува, најбрзо се прави и мислам дека... Ја завршија трибината? Па мислам дека е тука некаде пред крај. И она што е секогаш кај нас се, не се гледа површно. Вие имате стадион, надворешно е супер, но функционално внатре е далеко од...
Значи, сега се критериумите многу повисоки. Еве сега да прашаме кој наш стадион поддржува интернет и такви врски внатре, е многу тешко да се најде. Дури мислам дека имаше проблеми на градски, дека на повисоките редови. И тоа е тоа, ние ќе направиме стадион како стадион, терен и викаме супер е се што, значи се е тоа и за тоа треба да се направи еднашка и да тој стадион го имаш за години. И градски, ти ми простиш, ја како градски си го знам. Да, градски, па сите што нема тука, градски е... И он е промашен, ако гледаш така, значи нема излези за брзи излези и така натаму. Спомена интернет, имам разлика горе и доле. Мислам дека нема ни грејење, некој па, дополнително го става со тајфуни со нешто внатре. Баш кај што е промашено и она, како се вика, ја преместија ложата на северна трибина, остана стазата за 100 метри, она му кај што не треба да биде. И сето тоа дава дознање дека многу непрофесионално ги работи ми работи. Јас не знам, како оно што дава пари не води сметка што се работи? Па, за многу работи кај нас нема одговор. Едноставно, дали на тие постоечки стадиони, па таа проценка како тоа ќе се даје помалку трошек, па се излегува секогаш дупло повеќе, дека на тој постоечкиот па се прават некои додатни напори да се направат. Кога сме, Лјупчо, кај инфраструктурата, имате планови за нешто реновирање на стадиона, направење на... Па да, сега мислам дека и до почетокот на подготовките, значи, се прават напори да овие што се соблекувалните овој дел кај што е на Скопје, постоечкиот, да се реновираат, мислам, 100%, затоа што се стари многу-многу години. И понатаму со оглед на... Сега, јас сум 20 години во Скопје, со некои, да кажеме, мали паузи од тренер на некое место, дека сега, онако, организацијски некако е на повисоко ниво. И, пак ќе кажам, Скопје заслужува помош. Искрено, заслужува помош да... Па помош, и од државата, и од општината, и од... Бе, велиш општината помага колку што може, предпоставам нека тука. Дали е влезено, може би, во планот на општината и изградува некој спортски центар тука мини? Според ДУП, според... Па, немаш такви сознанија? Па немам сознанија, но идејата е... Имавме една средба со градоначалникот на општината, дојде во посета пријателска и навистина супер изненадување. И покажи интерес да му помогне на Скопје, со оглед на тоа што сами луѓето од општината се уверија какви се условите. Значи, тука кај нас никој не бара нешто плюс, нешто да се угради или нешто да има некоја проблем, него едноставно овие фудбалери, млади луѓе што се таму заслужуваат со тоа што го покажа, значи прво место во втора лига, значи супер и работа и игри заслужија. Го сврте вниманието кон нив и навистина очекуваме помош во тој дел, значи у тој дел на каде што може општината ни помогне. Сега има една работа ако вие како Скопје и овие играчи што играат во Скопје со такви услови што ги имате, а мора да кажам дека се подпросечни за денешни услови. Да, се се прво место во втора лига. Па вие имате устави идеални, што ќе направите? Секоја година во Лига шампиони ќе играте? Па кај нас доаѓа до сигурно кога би биле подобри условите, сигурно дека и самиот напредок на фудбалерите и на клубот како клуб и екипа би имале подобри резултати, но видовме ние во прва лига, пак ќе кажам, значи ние не бевме многу дале години па да заборавиме, нас директно не испадна од прва лига. Значи, во она што во нашето првенство секогаш тој од напред дека некого треба да спасиме. Да. Е таа година победа ја спасувавме, ама следната победа испадна и гледаме каде што е. Да, јас не сум поборник за потуркање што викаме за помош, но ако гледаме некој идеја дека на вистина се вложува, се гради и вреди тој клуб, не некаква неспортска помош, него но ние бевме директно испаднати, да не се навреќам дека директниот дел што победа остави во првата лига е надпреварот, победа и Шкендија во Струмица, каде што фудбалерите на Шкендија сами си дадоа гол од 30 метра.
Случајно се десило. Па да, и пенал имаше за победи, тој беше случајно и, и тоа е тоа, не навлагаме. Ама зошто? Значи, ние имавме добар спонзор. Значи, господинот Кисковски, Макс Систем и човекот веруваше дека сепак се други релациите, значи на разговори предходно кога му посочувавме дека е многу во тешко ако не се застане, он веруваше дека ова е Франција и дека тука е се не е суди и не се криви, овој не е крив. И дојде на два надпревари гледаш и вика јас ова го немам виден. Ама веќе беше касно за еве спомена дали ова е еден од начините да се бркаат спонзорите. Спонзор има, без оглед дали е овој закон за спорт или ќе биде донесен друг за слободување данок и така натаму. Меѓутоа, начинот на кој што се протежираат одредени екипи на штета на други, може би и е тоа, тоа што ги брка спонзорите. Па, многу близко до вистината. На вистина, ако вие влезете да вложувате, а немате реални шанси спортски да се борите, сигурно дека ќе застанете. Може би ќе пробате еднашка, ќе видите како и ќе речете извини. Дема за овие пари и друга забава ќе си најдам. Так. Значи, тоа е тоа што, еве, и гледаме како е на нас од првенства дека од напред се протежира, се знае кој ќе стигне да игра куп, кој ќе биде прв, кој треба да испадне. Без разлика дали е добар, ние имавме кога испаднавме од прва лига во вториот дел имавме резултати што беа по бодови како првиот првакот на Македонија што се. И тука нема, значи и затоа е така е лигата и гледаноста, интересот е таков. Добро, има ли начин да се има начин него да, дали очекуваш да во догледно време нешто да се исправи? Е, ги следиш односите, знаеш кои се, кај се, на кои места се и така натаму, има ли шанса да се? Па пак ќе кажам, овој исчекор што го направи репрезентацијата на Македонија со пласман на Европско, треба сите тие работи да почнеме да се однесуваме како земја што е учесник на Европско првенство. Затоа што пак може да се вратиме малку назад, видовме дека е многу убаво кога Вардар го елиминираше Фенербахч, па влезе во Лига на Европа. Значи, не е дека фудбалот е само даваш и не се враќа и нема интерес и не знам си како. Па да еве ги. Најголемите радости во државата се од спортистите. Ние сите слушаме и политичари се фалат на победи, на блескање, на се. Единствено народот се радува на фудбал. Репрезентација на Македонија, солзи, плачат, радост, народ. Ракомет Вардар, два пати, 100.000 народ се собира. Предходно кошаркарите, тие се победите големи на Македонија. Не само тоа, да не збориме за неја поединични спортови, Емил да, Полов, сега, си, европски си првак. Си извинам што некои од тие ќе ги прескокнам, значи, што нема да ги спомнам. Ама... Една друга тема ми начна сега, морам да те прашам, немав намера, меѓутоа. Како гледаш ти на тоа од страна на државата и политичарите? Сега? Не мешам политика, ама да, морам. Да. Додека момчето, клубот или било кој не стане некој и нешто во меѓународни води, никој не го споменува. Ако Скопје, еве, сега Скопје нема помош, нема ништо и така натаму, и никој, Скопје е еден од клубовите во Македонија, тоа да. Ако влезете во Лига шампиони до година, Скопје е наш клуб. Е, како е сега наш клуб, а... Предходно бил Сирак, па... Е, сега, тоа ми интересира, таа релација, што значи тоа, политиканство дневно? Па како по политички поени? Па сигурно, сигурно дека за овие 20 години такви слики сме се изнагледали. Кој е еден куп? Тука кај нас. Јас не ги измислувам ни да, тие. Да, да, значи јас сум бил и сведок, сум бил и играч, и фудбалери, и репрезентативец. Тоа е отприлика така. Интересно е дека спортот во некои сегменти, да кажеме, од животот се занемарува и настани политички и не се прашува многу како ај тие се фудбалери и спортисти се што ќе кажу вон, ама ако ќе дојде сите сакаме да го искористиме да се сликаме до него. Ако некој да. Ако некој има свое размислување викам е се тој фудбалер ќе каже, е, нека трча таму по топката, да. Не. Ама кога ќе напри први сме дресовите ги облакаме и се сликаме до нив. Ама тоа фудбалерите го препознаваат, спортистите го препознаваат. И се е тоа оке, ама тоа го препознава. И на вистина, јас
по илјадити пат во емисија да ги повторам, значи ова, овој пласман Европско првенство да не биде само со сликањето на граница, на не знам си што, ете им дадовме премија, тие фудбалери не играат за таа премија што ќе ме да сите играат во странство. И се мега звезди, и се, ајде да не кажам пребогати, на никој не да. И се ситуирани, да. Значи, треба да се, навистина да се обрне внимание на, на спортот, зашто спортот го радува овој народ. Го радува овој народ. Да се вратиме на нас за 10 години, кој направил таква радост, како ракометарите на Вардар, како фудбалерите репрезентативи, кошарка, уште слушаме, леле луѓе што направивме. Да. Е, можеме ли да се пофалиме у некоја друга сфера, да речеме, леле луѓе што направивме? Можеме, ама... Тешко, тешко. Кажи ми, гледаме, сега е пандемија и така натаму криза и стиша на оти. Меѓутоа, криза и во други земји, па луѓе се забавлјаат, си прават емисии, си играат футбол, си живеат. Да, нормално. Ке нас се се сведе на политика и на пандемија. Им го земали, да не употребаш нека тежак за политичари, ајде, воопшто политичари, спортот на луѓето. Им го земали спортот на луѓето. Максимално. Значи, од најмалите, да кажеме, од децата, па се до професионалниот спорт, се замре, се сведе на информации во однос на бројките од COVID, жртвите, не дај Боже, не дај Боже, но сепак животот треба да продолжи и треба да се направи ситуација каде што, да кажеме, овие тешки времења, да нормалниот човек најде некое задоволство. Така. Па ете и во Англија, и во Шпанија му ги продолжија и играат, и имате... Па и публика пуштија по некој, да. Значи, па, еве, јас па и за таа одлука што е во, да кажеме, за... Знаеме неколку луѓе одат во Македонија на фудбал. Да. Пушти ги. Од 50 луѓе не одат. Со пушка ги тера се. Е, сега да поминеме во некој локал, дека има сигурно 40 луѓе. Сега веќе не работат, значи преку ден, дека има. Дека во автобус има 50 луѓе се возат. Да. Епа, зашто тира не може да гледат на градски? Еден да застане горе, еден тамо, лево, десно. И толку доаѓаат. Да, да. Толку доаѓаат луѓе на... Ете, ако има некој чисто завод, тие 2 сати да излезе на воздух, ете, сега и во парк може да шетаат, значи, со... Нема да има 10.000 кај нас народ, па да нема место. Так. Но тие се тие некои одлуки што... Или во локал може да седиш, да седиме двајца сега без маски, а надвор на стадионот не можеме на 5 метра. Не можеме и да влеземе. Да. По некои протоколи и... Не може да влеземе, нема од страна. И навистина треба да се изнајде начин. Тешко време, значи, се издржи една година, ќе се издржи сега веќе за некои нови мерки, не ни се помислува, но навистина во однос на спорт е некако е, замрено и сепак Македонија со инфраструктура има потешки услови и сепак спроведува. Секоја чест и на ракометари, и на кошаркари што пробуваат, играат во затворени и фудбалското првенство се истурка. Ова е се некако, се ми доаѓа некако, како би рекле, во спортот и воопшто, на улица, да кажеме, некако на мускули ми доаѓа се. Самите спортисти се борат за местото кое што, едноставно, државата треба да им го даде. Па да, треба да, затоа што спортот е важен сегмент во животот. Значи, нема држава каде што спортот не е на, да кажеме, на некој многу повисоко ниво од кај нас. Значи, им се дава важност, им се дава можност. Еве ќе се навратам, вие имате клубови во наши... Јас, пошто сум генерација што играл со југословенски клубови, па вие кога Црвена Звезда дојде Вучич за премиер, Црвена Звезда имаше 50 милиони долг. И Црвена Звезда нема проблем. Уште, значи, државата е таа што... Не сме тој гигант да сгасне. Еве сега ситуацијата со Вардар. Без разлика луѓето во Вардар какви се, не навлагам, луѓето се менливи. Тоа е, ќе замине. Вардар е символ на Македонија. Тука, без исклучок, секој се поистоветува со Вардар. Исклучно дека градот сака да се откаже. Па да, порано како вика, сите навиваме за Вардар, е сега јас имам умало, навивам и за Металург, да, па јас имам за Маджори, ама сите навиваме за Вардар. Е сега како символот го како едноставно па добро нека сгасне нека сгасне. Е па еве јас кажам Црвена Звезда 52 милиони долг.
И Црвена Звезда од тој момент еве игра секој година игра лего во Лига Шампиони, во Лига Европа, засилувања. Значи не правиме му обед за Динамо Загреб и за да. Другите што се клубови околу. Реал Мадрид сигурно ги знаеш тие податоци, ја само преве до гледачите нека слушаат. Реал Мадрид пред 5-6 години имаше околу 900 милијарди евра долг. Не, да не сгрешив. Помалку, 90, да, така нешто да, милијарди. Да. Меѓутоа, продаде Камп, го купи Кралот и после го врати. Фате, да. Чисто работа. Значи тоа е, не сме. Ама, кралски клуб, не сме. Така, не сме да пропадне. Вардар е Вардар. Пред некоја година на секое влечење на европски купови 900 милиона се извинувам да да секое влечење на наши клубови во Европа до пред 10 години пишуваше Вардар, па после вие ќе си кажете кој вие, дали е така. Силекс, дали е другиот се ама таму Вардар го знаат. Тоа е добро кога ја и гледаш ситуацијата со Вардар, пошто се ти Вардарово дете, се кажува. Да. Ти непријатно ли ти има околу сега? Па многу, многу непријатно што клуб со тоа е некако се повторува во историјата, оној момент наш клуб кој ќе достигне врв пласман во Лига Европа, одеднашка почнува, еве, тоа е за сите клубови се кај нас недостижно, се уште никој не успел, единствено Вардар влезе во Лига Европа и од тој момент почнува да се распаѓа. Тоа никогаш не може да си го објаснам. Дали е Вардар поради својата популярност и сепак е бренд број 1 во Македонија, кој сака нека каже во нека не мисел лута другите клубови, меѓутоа еден е Вардар. Да му кажеш некој од игра во Вардар сега во оваа ситуација, пешки ќе дојде. Без оглед на се. Жртвено јагне на некој начин од страна политичари, од страна на па има од се помалку. Искрено моје мислење гледаме, слушаме секој ден вести, запознаени сме. Што слушаме, значи и оне што има коса на глава или му побелува или од колку пари, да. Од колку пари низ државата струјат. Да. Дали е тоа точно или не точно, значи не слушаме. Не пари. И сега 3 милиони долг на Вардар бил непремослив. Смешно. Па зашто зборуваме? Па ете еден пласман само да се избори Вардар да биде прв. Е милион евра. Еве сега Силекс милион евра дој. Да. И се зашто правиме ние кога слушаме за тоа се дале пари, не знам си колку, па та не набројувам какви чуден. Па Вардар го заслужува тоа. Па Вардар е од 45-та е навам Вардар и тоа е тоа, значи симбол на македонците, на Македонија, па, на државата. И оние што сакаат да го земат да го купат Вардар. Нели имаше некој од Бугарија Петков или како се викаше тој? Да, тој што играше и во фудбалер и во Црвена Звезда играше, па во Рубин Казан. Георгиев. Георгиев, не знам. Георгиев, да не грешам, само кажав така. Сега доаѓа да купи клуб, најдобриот и најреномираниот во државата, и вика, епа сега 2 милиони, дали да ги дадам, дали да не ги дадам, па тешко ми е, па лесно ми е. Па човече, ти купуваш клубови по 50, 60, 100 милиона, што коштата, 2 милиона за клуб не сакаш да дадеш, мислам, стварно, како ми ќеш да го земеш тој клуб? Да, и Вардар сега поседува, значи има базата во хиподроме. Така вие имате готов клуб, значи клуб што на вистина може веднаш да стати. Вие сега не треба да мислите инфраструктура, па кај ќе тренира. Вие ќе готово, изволте, работа. Донеси играчи и работа. Да, се е систем разработен со кујна, со готвачи, со два терена, со... Значи, она што... Еве Вардар во моментов е на, да кажеме, во незавидна ситуација. Но ни еден друг клуб нема такви услови. Шкендија нема таква база, Работнички нема. Нема Беласица, нема Академија, нема таква база како тоа што го поседува Вардар. Академија за млади фудбалери, топ, врвна. И сега ние викаме, па нека згасне, па е после 5 години од Пајажина ќе ги вадиме, нешто ќе правиме. Па чекајте. А го имаш? Ба, го имаш и во оваа држава, не знам колку пари за безвези за глупости се потрошени, земени и отидени. Па, не се вложуваат. Па на крај што дали некој води сметка дека ако ништо друго, еве да не направиме врвен фудбал. Дали оваа држава води сметка дека со тоа што во сите клубови во Македонија, во Скопје, во Вардар, во Тетово, во било каде, едно 10-15 000 деца ќе тргне од улица. Тоа ми беше мене зборот. Вардар поседува школа што до пред 3 години беше официјално прогласена за најдобра во Македонија.
Значи тамо се од најмалите од 6 годишна возраст, тоа се деца, тоа се млади категории на деца подоцна, што се воспитуваат во еден дух, значи кој згазнал во Вардар, јас сум од 10 години во Вардар, ти Вардар не можеш да го избришеш со гума и одеднашка сеа не сум. Ете, јас сум бил под, јас сум ете 20 години речиси во Скопје, ама Вардар е Вардар, тоа е тоа. Тоа ти влегува во крвта и забележав што значи професионализам, беше договорено во 18-15, значи точно 18-15 беше овде. Тоа е тоа што никој не може да ви го даде, значи Вардар е тоа систем. Тоа се стекнува со работа, со систем. И тоа се стекнува во Вардар, значи без разлика, не поценува ни една друга школа, но Вардар е Вардар, Вардар е нешто што е, како да ви кажам, кој бил може да ви каже, и 5 дена да бил член на Вардар, знае што и како. Да, да, тоа е тоа. И сега одеднашка доаѓа во ситуација да нема излез. Како за се се најде излез? Така е. За се се најде. Дали е помош, дали е донации, дали е се собра, е се за Вардар, е нема. Се што да правиме, добро. Па си одат играчи, си одат, си одат тренери, си одат се. На вистина играт. Штета, Васовски покажа дека е добра млад стручник, во најтешкото го го носеше вода и добра игра направи, семи да не можеше издава повеќе без пари. Па, моје мислење е сосема поинаку. Значи, Вардар имаше многу добра екипа. Без разлика што... Беа многу млади играчи. Па, не би се сложил. Значи, во, не знам дали знаете дека во Македонија правилото е да игра еден младинец. Значи, мора еден под 21 да настави. Да. Е, Вардар играше со двајца. Добро, но тоа под 18. Не, под 21, да. Другите беа сите фудбалери. Матеце Поплатанов, Матеце Тановски, Панта Мицевски, Фичо Петковски, Шиле. Е, кој е сега тамо млад и кој не е фудбалерот? Сега Мики Петрович дојде, кој е тамо млад? Него една стратегија дека као немаме притисок и затоа Вардар си газеш. Иначе според екипа, јас не би се согласил дека до оваа полусезона, па нарочито претходната година, уште на почетокот кога имаше и странците кои игра и левиот бек бразилецот и Новак беше еден период дека Шкенди имала подобра екипа од Вардар никако. Гачевски на гол беше до прошлата година, па како се некој каде знаеш овие се млади Вардар не, Вардар имаше топ екипа, ама јас ова не го кажам после резултати, ја го кажав со моите пријатели и пред почетокот. Значи Сашо Милошевски што е координатор во школата Вардар, сме многу добри од играчки денови и разговор сме разговарале, Вардар има најдобра екипа. Вардар има најдобра екипа и супер е ова што нема притисок. Млади сме, младенци се, ќе се бориме. Да, да, да. Ама Вардар секогаш, па јас сум заиграл на Вардар на 16-17 години. Па кога треба? Затоа е Вардар. Затоа е Вардар, да, значи да. Процена своја школа знае дека се квалитет, не става некој од улица. Значи тоа дете е проценето, игра у лигата, игра, тренира со прва екипа. Еми не тренери го гледале го сум. Па сите сме почнали, јас и Боби Бабунски и Сашо Тодоровски и сега да не прескокнам од таа и Коки останали, па тога сме почувале да играме. Так. Значи, ти кога имаш добра школа, си ги знаеш квалитетите, знаеш се што ќе носиме некој од страна, кога тоа дете во нашето топ. Некај кај што не е тоа целта на нашето клуб. Тоа е целта, да. Да свој изданоци и така да продаваме. Така сите сме почувале и сите останати фудбалери. Ама шансата не била дека си млад, него шансата била дека си се изборил и си заслужил, си ги уверил тренерите дека си добар. А ја што сакаме по Холандија, Ајакс имаше капитен на 18, на 17 години. Да, тоа е тоа. Лјуче, времето не е. Да. Па да се сега, секојаш ми со тебе ми одиравам. Јас веќе не така на моја емисија. Да, да. Се шегувам, секојаш ми бидеш да гости, мораме да ја завршиме, јас има еден час помина. Мислам дека еден убав разговор направивме во секој случај. Спортот му е потребен на човекот воопшто, спортот е потребен на оваа држава и на овој народ. Доста го гушиме со, како се вика, со пандемија, знаеме дека има пандемија, знаеме дека и политички има избори, слагања, неслагања. Дајте секој ден, ето, на овој народ е сосема нешто друго. Дајте му спорт, вратите го спортот на народ. Значи, ова нека биде едно мото на емисија. Не знам како да кажам. Јас би ти заблагодарил што беше мој гостин и би сакал да ми ветиш дека повторно ќе дојдеш. Па прво би ти се заблагодарил за поканата, секогаш ми е чест и убаво се осеќам тука, едно од ретките емисии каде што може да се каже малци поразлично гледање, да. И порачал до
гледачите, публика твоја на твојата емисија, да издржат уште малку, се надевам дека и да се придржуваме. Јас сум тука во студиото со маска, значи издржавме толку. Да, издржавме толку, ќе издржиме уште малце и дека за сите луѓе во Македонија, дека спортот е тој што го радува овој народ. Така е. А јас ќе си дозволам и од твое име и од моја лична на сите ние гледачи кои што се од католичка вероисповест, да им го честитам вечерашниот Бадник, утрешен Божич. А на сите со оглед тоа што веројатно оваа емисија ќе биде последна оваа година, да им посакам сеќа на оваа година и многу поуспешна е 2021. Ете тоа е од нас, почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена со гледање последен ден.